Абе, ви гарантирам, ми кажаа вчера, ќе го ставаат човекот директор на јавното претпријатие, него ќе го стават. Знаеш што ќе го стават директор на јавното претпријатие? Абе, ми кажаа. Ами как, не си ќе ја среди ја таа работа. Му пуштиме кривична пријава, а кажано е, чим има кривична пријава, нема шанса да биде на јавна функција. Не бери гајле, ти дај во мојот проблем да го средиме. Пиши. Се откажувам од мојата жена, се откажувам од синот, се откажувам и од ќерката, се откажувам. Што правиш, бе? Па ти не си нормален, па Свети е тебе најблиска рода, бе. Што да правам, бе, што да правам? Морам се откажам, ова што го измислија сега со непотизам, нити може да ги вработам, нити ништо. Вака порано се откажам, значи и вработам некого. Па добро, па Бранко фино рече пред изборите, по еден запослен ќе има у секоја фамилија, ти па по што се разликуваш? Бранко рече, ама Бранко знае ли дека мојата фамилија до вчера беме трој, четворица, сега сме седум души. Синот се ожени, ќерката се омажи, жената и она фанала дечко, а ја појма немав дека и он не работе. И сега седум души јас ги издржавам со една плата. Еве ако остане трудна од дечкото, осум души. Е, што сум ја, машина за штампање пари ли сум јас? А башка вчера кажаа у партијата више корупција, мито, нема зимање више. Нема. Вчера кажаа. Вчера кажаа и рекоа ригорозно ќе бркат од партијата. Стварно ќе бркаат од партија? Па ете, нема да остане така. А замисли колку лош период е сега. Немаш некој прелазен период да можеш да се пребациш од друга партија да чариш нешто. Па ја не знам тогаш дали ова ќе ти биде доволно тебе за тоа што се откажуваш? Арно викаш, пиши. Пиши, се откажувам и ги мразам. Неќу да ги видам. Неќу да ги сретнам на улица. Ако ги сретнам, не знам што можам да направам, нека бегат на километар од мене. И дај го ова одма по секој башка оглас, пушти го по весници и по телевизии таму со телопче, како ќе го организираш. Така. Ова ти се шест огласа по 500 денара. Ами ја немам толку пари. 2680 денара со попуст. Не, не дам толку пари. Па како? Нема шанса. Ја знам како да другачие да го решиме. Со еден оглас ова све може да не важи, а истиот ефект да го имаш. Како бе овие? Е, како да? Е, па, уместо овие, ќе си напишеш фино, се откажувам од партија, и ем со овие нема да се караш со родбина, е, само ќе те кошта само 500 денара, 2000 денара, хоп, и готово. Пиши. Земи друг лист, ајде. При здрав разум и чиста свест и совест, ај, совест не мора, се откажувам од партијата, се откажувам од партијата. Пред Дора да се откаже од мене. Пред Дора да се откаже од мене. Е, така нека биде. Е, така. Бао, викам ја, бе, три глави другачие мислат него едно. Па, другачие мислат.